основната цел на opendata.mk беше да, како што кажува самиот назив, да отвориме податоци кои што мислиме дека се важни за секојдневниот живот и работењето на луѓето. Со тоа што некако го замисливме за три големи целни групи. Прво беше за новинарите, второ беше за невладините организации и трето за граѓаните. Мислам дека сега сме во некоја фаза кога ги имаме првите и вторите, а за третите треба дополнително да работиме. Инаку идејата за Open Data МК потекна во 2012 мислам година од еден тек кемп во Сараево под покровителство на тогашната американска секретарка за надворешни работи Хилари Клинтон, каде што бевме собрани луѓе од невладени организации, веб девелопери, софтвери, каде што се обидувавме некако да најдеме заеднички јазик во добробит, нормално на оние што тоа треба да го читаат, односно граѓаните, и тогаш го регистриравме сајтот и почнавме со првите содржини. Тоа е веб платформа. Се обидуваме колку и да потребата да биде таа да биде сложена поради позадинскиот обем на податоци и таму некои разноразни пребарувања, сортирање и така натаму, се обидуваме да биде едноставна и од тука, иако има многу работи во позадина на она првата страна или интерфейс, се обидуваме таа да ја држиме за граѓаните, бидејќи таму ја имаме основната плата, која што секој може да види дневно колку дава пари за било што, за функциите на државата од таа плата. Меѓутоа, позади потоа, кога се оди, се гледа дека има повеќе од 100 датабази, истражувања и така натаму. Мислам дека конкретно околу 6-7 луѓе од внатре работевме на почетното на прибирање, на полнење на содржини, иако самата нормално платформа ни е изработија луѓе од надвор, стручни, постручни од нас. Од тогаш натаму еве 7 до 8 луѓе секојдневно работиме на ете полнење и одржување на таа платформа. Прво, за стотина, да кажам, проблеми во општеството или појави, уште подобро, прибравме, прво изработивме методологија, прибравме податоци, направивме анализи, истражувања, дојдовме до контекстот, до поентата на тие проблеми или состојби, и што е за нас, за што сме најсрекни, сите ги објавуваме во отворен формат, така што секој може понатаму слободно да ги користи, вкрстува, обработува за своите цели. Новинарите често ја користат, односно се што објавуваме од новинарите е реобјавено, дообработено, доистражено. Исто така и невладините организации од таму црпат релевантни податоци за локалните проблеми, таму им се образложени, значи тие само треба тоа да го стават во некој контекст и евентуално да побараат пари за поддршка на некоја активност за решавање на тој лоциран проблем. И мислам дека, да кажам, може би најслабо стоиме, затоа што уште тој сегмент не сме го развиле, кон граѓаните, иако секојдневно расте посетеноста, меѓутоа мислам дека не е доволно, да кажам, популарна меѓу граѓаните, но тоа ни е планирано во некоја следна фаза од развој на Open Data МК. Сите набавки на општините се на едно место со години, па секој може да пребарува неговата општина со кои фирми работи, една фирма со кои општини работи, колку набавките растат или се намалуваат, дали има концентрација, дали некоја фирма живее со години од една општина, што значи некаква поврзаност. Например, голем бум предизвика, како за илустрација, датабазата на прво почнавме со службените возила на министерствата и општините, па се покажа дека имаат и модерни јубави. Потоа направивме на амбулантните возила, па се покажа дека се стари и дотраени. И последниот удар беше со противпожарните возила, каде што се докажа дека просечната старост е 27 години и дека едва и се остварува таа функција. Сега од тогаш наваму гледаме секојдневно и градоначалници и фирми се надпреваруваат кој да купи кому ново амбулантно возило или ново противпожарно возило, што значи дека некако
не дека никој може би не ја знае тешката состојба, но со бројки ја подкрепивме и се направи еден притисок од обштеството да се подобрат еве овие два клучни сегменти, а вакви истражувања, како што реков, имаме повеќе од 100. Така што, ако има нешто познато и достапно, го ставаме, му даваме контекст, го вкрстуваме со други показатели, за да, например, дојдеме до некое по-важно прашање за секојдневниот живот и работењето. Негативно искуство е тоа што нема доволно податоци, односно сите се во затворен формат и што за едно истражување ни треба стварно тим од 8 луѓе секојдневно да работи за да добиеме едно истражување. И мислам дека ако сите ставаат повеќе во отворен формат, ако има повеќе достапни податоци, да не мора да се чекаат со барање за слободен пристап, проактивно да се објавуваат на веб страните, мислам дека и ние ќе можеме да бидеме попродуктивни, па да развиеме компонентата повеќе и за граѓаните и она што засега не го направивме, а постои како опција на платформата, евентуално да сите содржини да ги објавиме и на англиски јазик. Кажав за следните чекори, сакаме да ја популаризираме повеќе, меѓутоа покрај со кампања, со внатре со содржини кои што се што повеќе прилагодени и поедноставени за граѓаните, иако и сега е тоа се доста едноставно, и да ја преведеме на англиски, на албански јазик, за да може да се прошири таа посетеност, односно со еден збор да ја уште поблиско или да отвориме повеќе до граѓаните. Сега, кажа, во овие почетни две фази е повеќе наменета за новинарите и за граѓанските организации.